Добро вечер во последната дебата од серијата насловена Маргините во Центар во реализација на Телевизија 21 и Коалицијата за медиумска писменост. Во емисиите наназад отворивме неколку горливи прашања кои главно се однесуваат на заштитата на сексуалните и здравствени права на маргинализираните заедници. Вечерва зборуваме за заштитата на правата на ЛГБТ заедницата 5 години по нападот на нивниот центар во Старата Чаршија во Скопје. Мене ми е задоволство што гости вечерва во студиото се господја Уранија Пировска. Добро вечер, ви благодарам што дојдовте. Господја Наташа Бошкова од Коалицијата Маргини, благодарам што дојдовте. И господин Тони Ангеловски, портпарол на Министерството за внатрешни работи. Ви благодарам на сите што сте тука, ќе ја отвориме темата, ќе зборуваме со повеќе детали, но на почеток, како стојат работите 5 години по нападот кој се уште нема разврска? Повелете, господјо. Па, јас морам да малку да ве поправам. Последниот напад се случи во 2014 година, кога ние прославувавме 2 годишнина од отварањето на ЛГБТИ центарот за поддршка. Значи, тоа има околу 4 години се поминати. Од тогаш до денес не ни се случил напад ниту на центарот, ниту пак сме биле сведоци на некаква физичка пресметка со припадници на ЛГБТИ заедница. Меѓутоа, секако дека до крајот на 2017 година, односно до промената на власта, бевме сведоци и бевме жртви во континуитет на хейт спич, на говор на омраза. Секогаш припадниците на ЛГБТИ заедницата за време на предходната власт беа таргетирани и, да речам, беа тема кога требаше да се направи дефокус на она што вистински се случуваше во државата, политичката криза. Секогаш се користеа тие погрдни изрази за ЛГБТИ заедницата, сакајки некој опонент, дали е припадник на политичка партија или било како опонент на предходната власт, да се оцрни во јавноста. Ситуацијата во моментов е мирна, не се соочуваме со некои поголеми предизвици на тој план. Како вие ги оценувате состојбите, дали има промени на подобро? Како што кажа Уранија, генерално состојбата е подобрена во однос на тие групни напади врз организации и активисти кои јавно ја изразуваат својата борба против хомофобијата и трансфобијата. Сепак се уште останува болно прашањето на нерасветлените случаи од 2012 до 2014, кој што ги спомна Уранија. Значи, до ден денес ниту еден нападјач не е откриен. Иако постојат солиди докази, барем за конкретни напади, каде што има видеоснимки, се може лесно да се идентификуваат луѓето, до ден денес надлежните не имаат превземено соодветни действија за пронаоѓање на сторителите. И секогаш оправдувањето е дека не може да ги најдат, тешко се наоѓаат и така натаму. Така што сметам дека во тој дел треба да се подобри работата, еве, новата влада во повеќе наврати преку своите функционери присуство на отварањето, односно на роденденот на ЛГБТ центарот, премиерот, подоцна на една конференција, министерот за внатрешни работи, самите се заложија јавно изразија поддршка дека ќе направат се во нивна мок да ги решат овие случаи. Сепак, се уште останува само таа декларативна заложба, се уште немаме видено резултати од истрагата и очекуваме дека во најбрз можен рок тоа ќе се направи, бидејќи дел од кривичните дела за одредени напади веќе застарија. Не сакаме да се случи со овие другите посериозни кривични дела. Господине Ангеловски, поголем дел од критиките во изминатите години се упатени на адреса на Министерството за внатрешни работи и покрај тоа што ситуацијата, како што оценија дамите во моментов е мирна, што се случува во полицијата, зошто не се расветлени овие напади за кои зборува? На почетокот сакам да направиме јасна дистинција меѓу МВР до 2017 и МВР по смената на гарнитурата во 2017 година. Она што можам да го кажам е дека точно е дека во тој период, зборуваме за 2013 и 2014 година, се случиле вакви инциденти и, за жал, не се преземени сите действија кои, како што налагаат правилата, и резултат на тоа е нели неоткривањето на сторителите. Не е случај само со нападот на ЛГБТ центарот, значи имаме напади и врз новинари, и врз разни други случаи кои што
одеднаш снемало докази, не се направени одредени постапки и действија и тие случаи, за жал, не се решени. По промената на гарнитурата во Министерството за внатрешни работи, направена е анализа на овие случаи, докаде, што може да се направи, интензивирани се действијата и јас очекувам дека во наредниот период мора да сватите дека тоа не се решава веднаш. Значи, не може веднаш кога ќе се промени гарнитурата, сега сите случаи да се решат. Битно е дека постои волја, дека постои решеност. Онаму каде што има простор, каде што имаме макар и основни докази и сознанија, да се расшитат тие случаи и да имаме незавршница. Она што сакам да го кажам е дека ние не ги гледаме, зборувам од 2017 навака, случаите дали е напад на припадник на ЛГБТ, дали е маж, дали е жена, дали е поверска или било каква друга определба. Значи, сите граѓани се исти и за сите случаи МВР постапува подеднакво. Ке имаме простор да ни објасните може би малце подетално што поседувате и од каде може понатаму да се оди, секако овие случаи без оглед на промена на власт или гарнитурата во Министерството за внатрешни работи, луѓето сакаат да видат разврска. Но предходно јас ќе го повикам прилогот на нашиот репортер Байрам Мемети, кој работеше на оваа тема и повика неколку соговорници исто така. Ова може би личи на Див Запад, но ова се случува во срцето на Скопје. Во 2013 година во старата Скопска чаршија со насилство заврши отворањето на првиот центар за поддршка на ЛГБТ заедницата во Македонија. Центарот беше напаѓен од вандали и додека беше отворен преку денно и кога вратата беше заклучена навечер. Но иако од тогаш поминаа 5 години, сторителите се уште не се откриени. На полицијата очигледно не и помогнаа ниту снимките од безбедносните камери. И натаму велат, истрагата е во тек. Како резултат на молкот на институциите во однос на нападите на ЛГБТ центарот за поддршка, мрежата за заштита од дискриминација на 8 октомври 2013 година поднесе кривични пријави до основното јавно обвинителство Скопје против непознати лица поради постоење основано сомнение дека се извршени повеќе дела: насилство, расна и друга дискриминација, повреда на равноправноста на граѓаните, како и предизвикување општа опасност. Но ниту еден напаѓач досега не е пронајден, ниту казнет, а насилството против ЛГБТ заедницата се редеше едно по друго. Хронологија на случувањата. 24 октомври 2012 година, отварање и прв напад на ЛГБТ центарот за поддршка. 17 декември 2012 година, напад и обид за палење на ЛГБТ центарот за поддршка. 3 февруари 2013 година, вандализирање на ЛГБТ центарот за поддршка. 20 јуни 2013 година, најава и организирање на контрагеј парад. 22. јуни 2013 година, 14 часот, неодржување на контрагеј парада. 22. јуни 2013 година, 15 часот, претепани момчиња на плоштад Македонија. 22. јуни 2013 година, 18:30 часот, напад на ЛГБТ центарот за поддршка. 28. јуни 2013 година, околу 18 часот, протест мотивиран од омраза пред ЛГБТ центарот. 5. јули 2013 година, околу 4 часот, палење на ЛГБТ центарот. 24. октомври 2014 година, околу 22 часот, напад на кафулето Дамар, каде ЛГБТ центарот прославуваше роденден. Председателот на ЛГБТ центарот за поддршка Кочо Андоновски објаснува дека причината за отворањето на центарот во старата чаршија беше да се придонесе за збогатување на содржините во чаршијата со повеќе различности. Андоновски објаснува како се чувствувале по нападите. Психичките повреди и емотивните лузни кои сите ние ги носиме од едно такво брутално физичко насилство се тешки, големи последици и мислам дека сите ние се уште влечеме од тогаш последици. Секако дека не беше пријатно кога ќе се случи такво едно насилство, понатаму да продолжите вие сепак секој ден мора да отидете на работа и мора да поминете низ таа стара чаршија и секако дека сите се чувствувавме малку небезбедно и непријатно
додека бевме таму, иако не сакавме да покажеме слабости, да си отидеме од старата чаршија. Ние заминавме од таму кога веќе договорот ни заврши и со собственикот на локалот каде што бевме и дојдовме тука во Дебармало, од каде од тогаш сме се уште тука. По нападите Андоновски вели дека институциите не презеле ништо. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски признава дека постојат предрасуди. Кај натаму останува реален проблемот на субјективизацијата, односно предрасудите или предубедувањата кои се јавуваат како некакви критериуми во процесирањето на случаи од таква природа. Поради истата причина, таквата околност која не е регистрирана од полицијата во кривичната пријава останува надвор и од обсервацијата на јавниот обвинител при подигањето на обвинението. Така што со право може да се констатира поднос на одделни криминални случаи, како што се нападите на ЛГБТ заедницата, одредено влијание имаат се уште постоечките предрасуди кај надлежните државни органи кон посочената заедница. Според податоците од Министерството за внатрешни работи, во 2017 година не се регистрирани напади на припадници или објекти на ЛГБТ заедницата, додека од 2013 до 2016 година се регистрирани 6 кривични дела, две заведени како оштетување туѓи предмети, од кои едното дело се води под приватна тужба. Регистрирани се и по едно кривично дело насилство, учество во толпа, што ќе спречи службено лице во вршење действие, предизвикување општа опасност и противправно лишување од слобода. Два прекршока по член 12 од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, физички напад и 6 поплаки. Во периодот од 2013 до 2016 година регистрирани се 6 вакви случаи. А оно што можам да го кажам за 2017 година дека нема регистриран ниту еден ваков случај. Сакам и во оваа прилика да кажам дека полицијата постапува за секој пријавен случај и дека без оглед тоа дали пријавителот од кој пол е нели, или каква е неговата професија, не смее да постои дискриминација и полицијата рамномерно постапува во сите случаи. Значи во врска со сите настани, зборуваме и за овие настани и за било кој друг настан, значи се прибираат докази и во соработка со јавното обвинителство се изготвува соодветен поднесок за потоа нели да се процесуира. Во име на побрзото правно расчистување на случаите на напади врз ЛГБТ заедницата, активистите прават споредба и со друг инцидент. Вела дека по примерот на проноѓење на сторителите на насилството во собранието на Република Македонија на 27 април 2017, преку видеоснимките, полицијата би требало да ги пронајде и напаѓачите на центарот во Старата Чаршија, затоа што нивните лица јасно се гледаат на снимките. ЛГБТ луѓето се соочуваат со насилство од омраза, вознемирување и говор на омраза во јавниот простор. Коалицијата Маргини и во 2017 година има документирано случај, а за некои од нив се има и обратено и до секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди, бидејќи се работело и за понижувачко однесување кон ЛГБТ луѓето од страна на полицијата. Проблемот е што полициските службеници овие случаи и не ги препознаваат како дела мотивирани од омраза кон ЛГБТ луѓето и не ги бележат на тој начин. Затоа немаат релевантни податоци за тоа дали ЛГБТ луѓето се жртви на хомофобично и трансфобично насилство. На петиот роден ден на ЛГБТ центарот за поддршка пред неколку месеци присуствуваше и премиерот на Македонија Зоран Заев, кој се заложи за расветлување на нападот. Овој инцидент, како и уште неколку слични други во изминатите години, не беа расчистени од страна на институциите. И тоа не се единствените што се случија во државата. Како влада, ќе сториме се да ги излечеме пред лицето на правдата. Но иако поминаа веќе 3 месеци, се уште нема никаков знак за конкретно решавање на овие случаи. Не е доволно само решавањето на нападите против припадниците на ЛГБТ заедницата во Македонија, вели председателката на Хелсиншкиот комитет Уранија Пировска, туку потребно е да му се застане на патот на ширењето на говорот на омраза против сексуалната ориентација. Говорот на омраза продуцира дела од омраза. Години наназад и покрај тоа што доставувавме постојано и во континуитет представки до Министерството за внатрешни работи, до Оделението за компјутерски криминал, за регистрирани
зарегистрирани случаи на говор на омраза, ниту еден од нив не беше разрешен. Од првиот ден по нападите па се до денес, представници од меѓународната заедница во Македонија постојано изразуваат отворена поддршка кон ЛГБТ лицата во името на почитувањето на човековите права за сите, но и на европските демократски стандарди кои се обидуваат да ги промовираат на Балканот. Заменик амбасадорот на Велика Британија подсетува дека и луѓето од ЛГБТ заедницата плаќаат дано како и сите други граѓани и треба да бидат третирани како и другите. Обелоденувањето на овие случаи може да представува јасен став дека владата, судот и полицијата сериозно го взимаат овие работи. Тие работат за овие граѓани, не работат само за дел од општеството и лицата кои се дел од ЛГБТ заедницата. Се исто така граѓани како и сите други. Плаќаат дано, го живеат својот живот, се дел од општеството. Зошто тие да се третираат поинаку од другите? Расветлувањето на насилствата кон луѓето со поинаква сексуална ориентација и родов идентитет ќе представува јасен став дека владата, полицијата и обвинителството работат за сите граѓани без дискриминација, дека и припадниците на ЛГБТ заедницата се граѓани со еднакви права како и другите, со еднакви обврски кон државата, со право на живот, како и сите други во општеството. Тогаш, зошто би биле третирани поинаку? На крајот од 2017 година започнаа јавните дебати за измени на законот за спречување и заштита од дискриминација. Во сегашниот закон, во членот 5, став 3, стои. Став 3. Дискриминација е секое неоправдано правно или фактичко, непосредно или посредно правење разлика или нееднакво постапување во однос на лица или групи кои се заснова на пол, раса, боја на кожа, род, припадност на маргинализирана група, етничка припадност, јазик, државјанство, социјално потекло, религија или верско уверување, образование, политичка припадност, личен или општествен статус, ментална и телесна попреченост, возраст, семејна или брачна состојба, имотен статус, здравствена состојба или која било друга основа. Но во законот не се наведува дискриминација врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет. Измените на законот за спречување и заштита од дискриминација започнаа уште во 2016 година, а сексуалната ориентација и родовиот идентитет се вметнаа во новиот текст, кој се очекува да се усвои од собранието во текот на 2018 година. Представници од јавното обвинителство рекоа дека се поднесени барања за собирање потребни информации и преземање мерки за откривање на сторителите, но дека СВР Скопје нема постапено, односно не е откриен идентитетот на сторителите. Тие додадоа дека ниту од основното јавно обвинителство Скопје не е поднесена кривична пријава против познати сторители со обезбедени релативни докази. Вината за нерасветлувањето на случаите ја префрлуваат на Министерството за внатрешни работи, од каде што пак тврда дека немаа добиено податоци за напаѓачите. Упатуваме дека овластен орган за откривање на сторителите на кривични дела согласно подзаконските и законските акти е МВР, кое воедно е овластено и да обезбеди докази за подкрепа на наводите на кривичните пријави. Па така и за конкретните случаи обвинителството има побарано од МВР да биде откриен идентитетот на сторителите, но тоа не е направено. Од страна на обвинителството не е покренета формално правна кривична постапка, бидејќи согласно позитивните прописи, постапката се поведува против лица со утврден идентитет. Како израз на револт поради потиснувањето на насилствата, активисти од невладени организации и представници од ЛГБТ заедницата во Македонија во 2013 година протестираа секој четврток пред основното јавно обвинителство, барајќи истрага и осуда за насилствата. Но и тогаш и сега го слушаат истиот одговор. Истрагата е во тек. Следевте прилогот на нашиот репортер Байрам Меметио, во кој се гледа дека снимки има, појдовни докази има, меѓутоа случајот на нападот на ЛГБТ центарот од 2013 година се уште е нерасветлен и ако прашат или во полицијата или во јавното обвинителство, ќе ви речат дека истрагата е во тек. Господја Пировска, како изгледаше тој напад? Вие рековте дека сте биле во моментот таму. Да. Значи, најсериозниот напад се случи на 22.6.2013 година, кога ние ја прославувавме неделата на гордоста. Морам да кажам дека на тој напад му предходеше
да речам, еден засилен говор на омраза на социјалните медиуми и тоа на одредени веб портали, кои што ние патем понатаму и ги пријавивме, предходната вечер, пред да се случи неделата на гордоста, укажавме на полицијата дека е многу можно да има инциденти, бидејќи беше најавено и собирање пред соборниот храм. Значи, сите ние действија кои што можевме да ги преземеме за да го спречиме, тоа што се случи утре дента, го преземавме. Од тие причини и ни беше укажано дека има засилена, засилена заштита од страна на полицијата. Ние бевме, значи, во центарот, на вториот кат од центарот имаше околу 40 на луѓе, кои што во моментот следа филм. Ние околу 5-6 луѓе бевме на првиот кат. Двајца полициски службеници стоеа пред ЛГБТ и центарот, додека останатите си пиеа пиво од спротива во кафулето Нью Орлеанс. Јас имав можност да следам што се случува, бидејќи стоев буквално до стаклото на објектот, до прозорот на објектот. Одеднаш се појавиа околу 30 на маскирани, млади луѓе, започнаа да ги кршат стаклата на објектот. Едниот полициски службеник веднаш избега, останатиот беше мета на нападите на маскираните луѓе. Стаклото беше скршено. Го нападна и полицајецот. Да, го нападна полицајецот. Тој се обиде да не заштити, бидејќи се чувствуваше тенденцијата дека тие сакаат да влезат внатре во центарот. Овој напад, морам да потенцирам, не беше насочен кон објектот. Овој напад беше насочен кон луѓе. Некои од нас и беа и повредени, бидејќи, знаете, со самото кршење на стаклото настана одредена паника, дел од нас падна на земја, па некако успеавме да се засолниме во кујната. Тоа беше, мислам, дека едно од најтравматичните искуства кои што ние ги преживеавме од отварањето на центарот до денес. Иако после, речи си, 5 минути се појавија и останатите полициски службеници и наводно се впуштија во потрага по сторителите, тие не беа пронајдени. Ние имавме безбедносни камери, на безбедносните камери, како што видовте во прилогот, се гледа точно што се случило. Тие безбедносни камери ние веднаш ги предадовме во Министерството за внатрешни работи. Од тие безбедносни камери, односно од снимките, ние направивме еден прилог видео, кој што понатаму беше дисеминиран, можеше целата јавност да го види. Целата меѓународна заедница исто така беше запозната со тоа што се случуваше. Меѓутоа, ние и покрај тоа што бевме сослушувани од страна на Министерството за внатрешни работи во неколку наврати и од началникот тогаш на СВР, кој што ме убедуваше дека не може никако да се доведат во контакт осумничените лица со самото кривично дело, што за мене беше несватливо и ден денес е несватливо. Мислам дека тие структури, кои што да не заборавиме, тогаш организирано го извршија нападот, тоа не беше инцидентен напад. Тоа беше организиран напад. Позади тој напад стоеше некој, некој кој што да даваше инструкции цел, и понатаму стоеше некој кој што ја заштитуваше таа група да не биде изведена пред судот на правдата. Овој напад и слични ја оддалечуваат и тогаш, и сега, доколку нешто слично се случи, Македонија од земите со либерални и демократски гледишта. Дали вие, на кој начин вие реагиравте или вашата организација, вашите колеги, активистите? Да. Што сторивте тогаш? Ние исто бешме дел од тој настан и коорганизатори на настанот кој се случи во ЛГБТ центарот и на некој начин и бевме оштетени со сторувањето на кривичното дело. Во однос на овој напад и сите напади до сега, уранија спомна и говор на омраза на социјалните мрежи, во медиумите, физичко насилство, за се до сега сме преземале сите действија кои што ни стоеле на располагање согласно законот. Поднесување кривични пријави, па и ние сме обезбедували, собирале докази, сме давали информации на полиција за кои што сметаме дека може да им помогне во и да им ја олесни истрагата. Сите можни ургенции, барања за состаноци, инсистирање да се запазат законски рокови
ситуација во кои полицијата, во кои обвинителство треба да преземе дејство, но за жал до денес, како што кажавме на почетокот, немаме разврска. Она што сакам да го дополнам на однесувањето на полицијата кон настанот што се случи во јуни 2013 година, не само што нема соодветен одговор, за тој настан во билтенот полиција извести како прекршок против јавен ред и мир. Иако имаме сериозно насилство, сериозна повреда на имотот и штета врз луѓето, физичка повреда врз луѓето, за тој настан беше известено во билтенот како прекршок против јавен ред и мир. Додека другите, обидот за палење еднаш, два пати, другите напади, воопшто ги нема ни во билтенот како настани. Тоа укажува на односот на полицијата кон овие повреди. Не само што не се преземани никакви дејствија понатаму, но и е минимизирана сериозноста на ваквите дејствија преку таквиот начин на известување. И ако ве нема во билтенот, ве нема и во медиумите. Исто така и медиумите во тој период не беа заинтересирани да ги следат овие настани. Неколку портали само сме ги документирале, кои, не знам, земале изјава од оштетени, земале изјава или се обиделе да земат изјава од институции да направат некаков прилог и јавноста да информираат. Тоа исто така може да се толкува како порака со одредена цел. Господине Ангеловски, што од доказите не постои веќе и вие сте спречени, односно полицијата е спречена да го расчисти до крај, дали овие снимки се на некој начин доволни за да појде истрагата, да тргне или и да биде заокружена, се разбира. Оно што го кажав и претходно, дека многу е битно во краток временски интервал да се направат одредени постапки за да може полесно да се расчисти случајот. Не велам дека од оваа дистанца е невозможно, но е многу потешко да се расчисти случајот. Оно што можам да го кажам е дека во Министерството за внатрешни работи е направена анализа, не само на овој случај, туку на повеќе случаи, како што кажав, кои што останаа спорни години наназад, преземени се одредени оперативни действија и се обидуваме, значи, да колку е тоа возможно, колку поголем број од овие случаи да се расчистат. А дали ке работите на расчистување и на обидот да се минимизираат овие напади, односно да се избришат, да се тргнат од вашата документација некои од доказите? Видете, тука ние не можеме да го вратиме времето. Ние знаеме полицијата како делуваше. Јас сум една од жртвите на таа полиција, бев еден од новинарите кои што беа исфрлени во 2012-та од собранието. Му беше спречена нели можноста да информира. Сум информирал за многу од овие настани каде што полицијата ја злоупотребувала својата моќ. И токму затоа и дојде до промена на гарнитурите, се надевам и промена на обштеството, за да едноставно се ставиме крај на овие злоупотреби и сите граѓани да бидат еднакви и да имаат еднакви можности. Но секако ваквите случаи не застаруваат и пак ќе речам, без оглед на промената на власта, се очекува разврска. Се разбира. Верувајте, не е ова единствен случај. Има многу случаи кои што, на кои што работиме, и се надевам дека во скоро време ќе излеземе со резултати за што поголем број од овие случаи. Има случаи каде што недостасуваат докази, каде што јасно се гледа дека некој намерно сокрил доказ. И тоа времето не можеме да го вратиме назад и да ги собереме ние тие докази од лица. Може би активистите можат да помогнат за одново пополнување на дупките каде што се разбира дека создадени во вашата документација. Ние е многу важна нели поддршката и нивна и она што ние го кажавме уште по доаѓањето на министерот Спасовски, тој беше присутен на неколку нели манифестации организирани од конкретно невладени организации во врска со ЛГБТ заедницата. Значи, полицијата мора да ги гледа граѓаните еднакви, без разлика дали е маж, дали е жена, дали е каква и да е верската негова определба, каква и да е националност. Значи, она што е сега интенција на полицијата е дека сите граѓани се еднакви. Господјо Пиротска, може да му реплицирам на портпаролот. Никој не ја спори еднаквоста на граѓаните пред уставот и законите на Република Македонија. Напротив, ние работиме во таа насока да се почитуваат законите, да се обезбеди јавниот ред и мир и сигурноста на сите граѓани на Република Македонија. Меѓутоа, треба да земете предвид дека во сите земји кои што држат до она што значи демократски процеси, почитување на слободите и правата, вулнерабилните групи секогаш треба да ја имаат потребната заштита. Од кои причини? ЛГБТ заедницата во Република Македонија
значи години наназад, е ставена на маргините. Тие напади значаа охрабрување за голем број на луѓе кои што имаат хомофобични манифестации, кои што само чекаат да видат дека полицијата нема да реагира за да продолжат со тие напади. Ние немавме мал број на инциденти на улица да нападнат ЛГБТ активисти да мудрат бокс. Имавме неколку такви. Еден од нив е Славчо Димитров од Маргини, Кочо Андоновски, нашиот програмски директор, зашто исто така ништо не е преземено. Не велам дека ние бараме посебни права, но Република Македонија еднаш за секогаш треба да покаже дека е против насилството врз ЛГБТ и заедницата. Ние не бараме приоритет, но бараме да не постои само декларативна заложба, туку реална заложба. Мора да се стави крај на тоа и мора ЛГБТ и заедницата да се чувствува дека е еднаква во правата како и сите други граѓани на Република Македонија. Се согласувам со вас. Кажете ми, дали некогаш министр за внатрешни работи присуствувал на конференција на ЛГБТ? Дали портпарол на МВР доаѓал на вакви дебати во минатото? Тоа е се во ред, ние тоа го поздравуваме. Меѓутоа сега законот треба да стапи на сила, правдата треба да стапи на сила, сторителите треба да бидат казнети, за да никогаш повторно не се случи тоа што се случуваше. Ние се уште имаме, знаете, млади луѓе кои што поради својата сексуална ориентација се напаѓани од својата најблиска околина, од своето семејство. А тоа е се поради тој менталитет кој што беше охрабруван од политиките на поранешната власт. Ја затоа велам, политиките не се менуваат само со појавување на настани, само со давање изјави. Но ке се согласите... Свеста се менува со одредени мерки и действија. Ке се согласите дека тука треба да реагираат и други институции, не е работа на МВР, нели да... Ние зборуваме сега за нашите случаи, каде што имате вие кривични дела. Не зборувам јас за другите институции. Кога се последен пат пријавени напади на припадници на оваа заедница, индивидуални, не зборуваме за центарот, после нападот на 2014 година на Дамар, мислам дека Славчо Димитров беше нападнат на улица, тоа беше инцидент. Јас имам забележано дека центарот бил цел на 6 напади, а 18 напади има врз членови на оваа заедница во ова меѓувреме. Да. Што прават активистите за менување на свеста? Еве, ако не е само министерството тоа што треба да делува, за менување воопшто на свеста во општеството. Па покрај правната помош која им се обезбедува на овие луѓе, им се обезбедува психосоцијална поддршка за да бидат охрабрени, да можат да го преживеат насилството, но и да се охрабрат да го пријават и да ја водат постапката. Затоа што во македонските институции да поведете постапка, еве имаме случај во 2012, кога двајца активисти беа нападнати на сред плоштад, до ден денес таа судска постапка нема разрешница. Сторител беше најден истиот ден, приведен во полициска станица. Значи, тука имаме една обратна ситуација. Сторител беше веднаш најден, но до ден денес останатите институции ги ја влечат постапката и до ден денес немаме правосилно... Не, имаме ние првостепена пресуда, но немаме правосилно завршена пресуда, каде што е осуден сторителот. Еве, од 2012 до денес се уште се води таа постапка. И во тој процес вие мора да имате охрабрена жртва, која што ќе издржи и истрае да неколку пати го повторува својот исказ во полициска станица, во обвинителство, во суд, па се вратил предметот повторно, па повторно пред суда дава изјава, така што тоа е она што ние како здружение може да го направиме. Правна помош, психосоцијална поддршка, но секако и работа на со институциите. Тренинзи за сензитивизирање, кампањи во однос на подигање на свеста кај јавноста, подигање на капацитети кај институциите, културни настани, значи сите можни други облици на сензитивизирање на професионалците на јавноста за да може да се дали на некој начин да се постапува професионално. Некој од овие чекори за подигање на свеста кај семејствата каде што има припадници на оваа заедница, а нема целосно разбирање. Па сме имале обиди да контактираме членови на семејство, да ги вклучиме и родителите на овие деца да бидат дел од нашите активности, да бидат дел од активностите на ЛГБТ центарот за поддршка каде овие луѓе се собираат, организираат свои настани.
така што тоа е малку потежок пристап за тоа што не сите луѓе имаат откриена својата сексуална ориентација или родов идентитет пред родителите, така што тоа е со дозвола на ЛГБТ луѓето може да ги вклучиме и нивните родители. Но сепак сме тука за давање на поддршка во случај кога се жртви на семејно насилство. Господине Пировска, дали вам ви се обраќаат семејства за семејни проблеми, бидејќи спомнавте дека има случаи и на семејно насилство кон овие припадници? Го споменав тоа од проста причина што ние отворивме и сигурна куќа за ЛГБТ и луѓе кои што се жртви на насилство. Многу често се случува, не се обрека семејството. Многу ретко се обрека семејството, многу ретко другите членови на семејството се вклучени во она што го зборуваше Наташа, значи нивното психосоцијално поравување, нивната реинтеграција. Најчесто ЛГБТ и луѓето се обраќаат од нас, барајќи помош, барајќи за солништо, за солниште, ние сега еве сигурната куќа ја користиме за таа намена. Колку луѓе се во моментов згрижени таму? Па, мал број на луѓе се уште. Дали тоа се луѓе кои не можат да одат дома заради точно, тие во моментот, значи, немаат каде да живеат, се наоѓаат под некоја посттравматски период од тоа што го доживеале, ние им помагаме и со психотерапии, социјално исто така реинтегрирање, им помагаме да најдат вработување, едноставно да се вратат во нормалниот живот и да продолжат понатаму да живеат. Меѓутоа, многу е тешко да се допре до родителите. Постои едно, навистина, многу ниско, да речам, примитивно ниво на свест кога станува збор за сексуалната ориентација. Многу често родителите покрај тоа што... Во негирање на реалност? И во негирање, и во нивно отфрлање, кое што е една од најголемите трауми за ЛГБТ и луѓето, не сакаат да зборуваат за тоа, голем дел од родителите знаат, но едноставно го занемаруваат тој факт, се прават дека не го гледаат. Таа игноранција многу често делува неповолно на психата, особено кога станува збор за младите луѓе. Постоеше порано една мала група на родители која што доаѓаше и со нас и со коалицијата, односно сега Маргини, работеа, но таа група згасна. Многу ми е жал мене што нема таков интерес од самите родители. Во Америка, например, родителите беа тие кои што ја издействуваа борбата за ЛГБТ и права за своите деца. Кај нас малку се бориме се уште со таа свест, со тоа негирање, отфрлање. Бидејќи доколку семејството не прифати, многу е потешко да се очекува општеството. Јас ви кажав, ние имаме жртви, луѓе кои што поради својата сексуална ориентација биле нападнати од членови на своето семејство. Своите родители, од своите браќа, од своите сестри. Дали Македонија е барем чекор поблиску до организирање на парада на гордост? Или ова што го слушаме сега само обесхрабрува практично? Па секако дека овие сите напади обесхрабруваат да луѓето, затоа што за парада ви требаат луѓе кои што гордо ќе излазат да ја искажат својата сексуална ориентација, родов идентитет, ќе зборуваат за своите права во јавноста. Срамот и стравот од себе декларирање пред себе си, пред семејството, пред најблиските, една од причините зошто до сега ние не сме организирале парада. Луѓе кои што, малкуте луѓе кои што излегле јавно прозбореле за својата сексуална ориентација, веднаш биле жртва на физичко насилство. Така што целиот амбиент некако не охрабрува, иако сметам дека, зошто да не, дека крајно време да и Македонија организира еден ваков настан, каде што јавно ќе прозборуваме за гордоста на овие луѓе и потребата од промена на таа реторика дека треба да се срама, треба да се... Потребата да живеат нормално. Да, дека овие луѓе се исто како и секој друг кој што сака јавно да си го изрази своето мислење и став. Ако можам да се надоврзам само на парадата, мислам дека ние можеме тоа да го направиме доколку ја имаме потребната заштита од државата. Во Црна Гора, например, исто не можеа да се пофалат со кој знае колку високо ниво на свест кога станува збор за ЛГБТ и правата, меѓутоа се одржа.
првата парада, мислам дека пред некои две години. Да, да. Со неверојатна заштита од страна на државата, од полицијата. И во Србија, и тоа е многу важно, кога вие ќе покажете пред луѓето дека државата ги заштитува, ја заштитува ваа ранлива група, која ќе видите дека полицијските службеници навистина се трудат да ги заштитат, тогаш верувате ми дека тоа има влијание врз свеста на луѓето. Нападите кој што ги спомнавме претходно, јас не случајно го споменав оној момент дека дел од полициските службеници пија пиво во кафулето Нью Орлеанс, сакав да го потенцирам тоа, бидејќи тие како да едноставно се ја препуштија, се препуштија на ситуацијата и не се вклучија во одбраната на центарот. Јас тоа го разбирам и тенденциозно. Свеста се минува со действијата на државата. Обичниот граѓанин реагира онака како што гледа дека државата се однесува кон одредени ранливи групи. Кога некому ќе му кажете дека нешто е забрането и дека тоа се казнува, верувајте ми дека има ефект. Господине Ангеловски, дали ви влева непријатност можноста е да речеме уште утре да се организира парада на гордоста? Не мислам лична непријатност, туку професионална. Воопшто не ми влева непријатност. Министерството за внатрешни работи е подготвено да го обезбеди било каков настан, меѓу другите нека биде и ваков настан. Ние покажавме... Меѓуто неколку пати е сообштено дека во Скопје не достигаат полицајци толку колку што би требало да има еден град со ваква бројност. Тоа е друга тема. Значи, доколку се организира ваков настан, јас ви гарантирам во име на Министерство за внатрешни работи, ние покажавме нашата способност да обезбедиме настани со низа настани наназад. Да ве подсетам на суперкупот што се организираше во август минатата година. Доаѓање на... Мирни беа фудбалските навивачи тогаш. Па, да, во овој случај не можеме да предпоставиме. За да бидат мирни, треба да превземете нели предходно мерки. Значи, нема дилема дека Министерството за внатрешни работи е подготвено да гарантира безбедно одржување на било каква манифестација меѓу другите и на парадата на гордост. Пировска, дали ова ве уверува дека... Дека треба да почнете да работите извинувам, на организирање парада. Извинувам, не само што сме подготвени. И имаме желба да гарантираме. Многу е битно, она што го спомна и господјата Пировска, значи, ние имаме релативно добри закони. Се е убаво, но проблемот е во желбата да се спроведуваат. Она што го велиме ние, реформата на умот. Да се и обврската, токму тоа сакам да кажам. Реформата на умот дека не може полицајецот да седи и да пие пиво и да гледа како некој полицаец, и ако не е на работна задача, ако види дека има инцидент, тој е должен да интервенира. Тоа е негова обврска. Со вакво ветување, дали се чувствувате барем малку поохрабрена дека може би има услови за организирање парада на гордост? Како мерка, како лакмус за степенот на демократија. Чувството на поголема сигурност кој ние сите го имаме во изминатиот период, тоа е неспорно. Јас тргнувам и од тоа дека во неколку наврати сум пријавила одредени инциденти, еве кражба во Хелсиншкиот комитет, имало навистина многу промптна реакција од страна на Министерството за внатрешни работи. Ништо од тоа не спорам и верувам дека ќе ни биде обезбедена таква заштита, но би сакала да потенцирам дека Министерството за внатрешни работи во целиот овој комплексен проблем има и уште една улога, а тоа е да се бори против говорот на омраза. Имено, ние во периодот, да речам, кога се боревме и против поранешната власт и хомофобијата, трансфобијата и се уште се бориме, се соочувавме со навистина високо ниво на говор на омраза, особено на социјалните мрежи. Се случуваше секојдневно да праќаме представки до Оделението за електронски криминал. Се јавувавме, ургиравме, јас и на мојата средба со Министерот за внатрешни
работи, зборувајќи за сите проблеми за кои што очекуваме разрешница, меѓу другото, укажав дека мора нешто да се преземе и по однос на тоа прашање. Што сугерирате да се преземе? Значи, случаите на говор на омраза мора да бидат санкционирани. Говорот на омраза раѓа дела од омраза. Да. Видете, ние имаме две платформи во Хелсинскиот комитет, едната е за говор на омраза, другата е за кривични дела од омраза. Ако ви кажам дека основите во двете платформи по бројност секогаш се поклопуваат, значи говорот на омраза е, и делата од омраза имаат причинско-последична врска. Не може да се борите вие само против кривични дела, при тоа да не ја гледате и причината поради кој што дошла до тие кривични дела, кои што се сепак имаат и друга квалификација, бидејќи има се случуваат поради одредена омраза. Говор на омраза имаше за време на локалните избори. Како стојат работите сега? Сега е малце подсмирено, иако неколку представки поднесовме и во изминатиот период. Меѓутоа, нели бивме во очекување да се избере нов јавен обвинител, затоа што разрешницата на овие случаи зависи мора да се случи таму. Предходно, жал, немаме гостин, се беше буквално закрчено од тие причини. Ние ги доставувавме таму представките, Министерството за внатрешни работи остануваше само на тоа, иако јас сметам во некои случаи се случуваше да бидат повикани луѓето кои што биле идентификувани од социјалните мрежи, од нивниот Facebook профил, да бидат повикани на разговор. Меѓутоа, санкции немало. Иако Миленко Неделковски конечно дочекавме да биде повикан кај јавниот обвинител, исто се работи за наша заедничка кривична пријава за говор на омраза, после последниот напад кој што се случи во Дамар. Што беше тој случај? Може неколку детали? После настанот во Дамар, каде што исто имаше луѓе повредени, на неговиот Facebook профил имаше охрабрувачка порака кон луѓето кои што го сториле кривичното дело, као дури малку сториле, требало повеќе и така натаму, значи повика да го одобри и повика на дополнително насилство. Ние две години се допишувавме со обвинителството и со вишото јавно обвинителство. Обвинителството ни ја одбиваше кривичната пријава, вишо обвинителство по жалба ја враќаше назад и така две години, после две години беше повикан, бевме повикани како оштетени, беше повикан и он и се уште не е поведена судска постапка, не е покренато обвинение. Значи стигна до обвинителство. Тоа е еден од ретките случаи кои ете излегол од полиција, стигнал до обвинителство и но се уште е таму. Таму е запрен. Да. Ваши активисти има една акција го поздравија заминувањето на претходниот обвинител, но дали го поздравија доаѓањето на новиот или па се уште еве чекате и денешната емисија тоа го покажува дека да се уште немаме реакција и никакви действија преземени во однос на овие предмети од новиот јавен обвинител, односно да речеме од таа некоја променета структура и во јавното обвинителство. Јас само сакам да се навратам во за оние кривични пријави кои уранија ги спомна до одделението за електронски криминал. Еве вака јавно сакам да се обратам до министерството, дали тоа одделение функционира? Значи, јас лично како адвокатка имам поднесено повеќе од десетина кривични пријави до ова одделение, дали преку имейл адреса кој што бев упатена исто од ваши колеги или писмено со полномошна од жртви и оштетени, че јас до ден денес немам добиено одговор по овие кривични пријави. И не знам дали ова одделение воопшто постои, функционира и така натаму. А е клучно за превенирање на овие настани. Јас верувам дека ако во овие години наназад ова одделение профункционираше и дадеше реакција на нашите пријави, дел од овие настани немаше не да се случат. Видете, имаме ни одел за компјутерски криминал кој се разбира дека функционира и не само од вас. Значи, има голем број на вакви случаи, меѓу другото и кон мене, и кон... Сакам да кажам дека се работи за огромен број на случаи, но тука е многу битна и улогата на обвинителството. Законот е јасен и дека околу сите овие случаи сепак надлежноста треба таму да ја бараме. Да, ние по овие по дел од овие кривични пријави добивме одговор од јавното обвинителство дека не сте можеле како министерство да ги идентификувате IP адресите. Мислам јавноста знае дека некој што малку повеќе се разбира во компјутери и во IT технологија може да открие IP адреса од каде е постиран. Зависи од случај до случај. Еве конкретно ако е на Facebook, да збориме за социјалните мрежи, најчесто се таму. По налог на обвинителството,
Министерството за внатрешни работи ги известува централата на Фейсбук, која што не е во Македонија и ние не сме надлежни за тоа, мора од таму да ни ја дадат IP адресата. Таму и не ја дават. Од Фейсбук зависи дали ќе даде IP адреса. Лично имав проблем со тоа, ми беше хакиран Фейсбук профилот, повикав полиција, ми го прегледа компјутерот, открија дека станува збор за скопска адреса и понатаму беше доставено барање до централата на Фейсбук, не го даваат идентитетот на... И, меѓутоа, јас, пак ќе кажам, мора да се најде некој начин за да се, решаваат овие случаи. Ние сите се соочувавме со тоа, со хакирани профили, повторно, значи, има обиди за следење на некој начин на нашите комуникации. Како ќе се заштитиме ние со тоа? И само што нешто непосредно пред ова, мислите тоа што обвинителство се спомна како е една од клучните институции во овој ланец на процесирање на случаите. Се обративме до министерството, овој до обвинителството да прашаме до каде се случаите за нападите и другите пријави кои ги имаме. Они упатуваат на вас. Вие упатувате на обвинителство и токму заради стање на топката неколку години ЛГБТ заедницата не добива заштита. Оно што можам да кажеме дека ние на било какви барања веднаш одговараме. Имаше барање конкретно и од телевизија 21, предпоставувам и од вас, сега не можам да се сетам точно, за сите, барем околу транспарентноста, дека нема, теорија да... Не, за докаде се случаите во обвинителство. Така. Што вие викате обвинителство, да, и обвинителство има надлежност да истрагате и да дава насоки и кои действија вие треба да ги преземете, па они упатуваат на вас, вие упатувате на нив и... Што сакам да кажам? Министерството за внатрешни работи има волја, има обврска и ги преземаме нашите действија. Но не можеме сами да го направиме тоа. Потребно е сите институции да действуваат. Дали сте се обиделе некогаш да организирате средба на другите институции да ја покренете ова активност која велите дека е неопходна? Па, добро, сега, знаете дека во некои од институциите, нели... имаше проблеми кадровски, нели, сега спомна колешката, но секако дека постојат тие контакти, но оно што сакам да кажам пред се тука е потребна, нели, и волјата да се спроведува, едноставно да си ја вршат својата обврска. Господја Пировска, како стојат работите во регионот? Обично состојбите во една земја се одраз на трендот што стигнал до Балканот од поразвиениот свет. Има подобрување, имаше насилство во Србија, сега навистина велат или бележат подобрување, имаше насилство, спомнавте во Црна Гора и така натаму. Морам да кажам дека како што стагниравме во другите сегменти, дека на ова поле дефинитивно стагниравме од проста причина што поранешната власт нели водеше една политика на возобновување на старите семејни вредности, дискриминација на сите видови на различности, па така Македонија остана единствена земја во регионот кој што немаше соодветен закон за спречување и заштита од дискриминација. Сите земји во регионот во своите закони го има и основот сексуална ориентација. Ние еве уште не дочекавме да биде изгласан тој закон. Океј, се е во ред, ќе стигне до собраниска процедура, нашите забелешки за тој закон се имплементирани. Меѓутоа, морам да кажам дека сме многу назад кога станува збор за ЛГБТ и правата. Речи си, во сите земји околу нас веќе беше одржана парада, таа пројде како што пројде, меѓутоа секоја година станува е подобро и има помалку инциденти. Законодавството исто така има многу одамна, да речам во чекор со европското законодавство кога станува збор за ЛГБТ и правата, да. Владата во Србија ја предводи припадник на ЛГБТ заедницата, така е. Парадата во Косово ја предводеше тогашниот, значи, ја предводи председател. Реални обиди, државата ги преземе мерките, тие паради пројдат во најдобар ред, тоа влијаеше на свеста на граѓаните и тие тргнаа напред. Тоа ние сега треба да го
доживееме трендот периодот во Македонија што доаѓа. Една од статистиките кои јас ги најдов според истражување спроведено во Македонија, на пример околу 426 припадници на ЛГБТ и заедницата, покажува дека само 9% од луѓето кои преживеале насилство во однос на сексуалната ориентација и родов идентитет го пријавиле во институциите. Да. Како причина најголем дел изјавиле дека не веруваат дека тоа ќе биде решено, потоа дека се плашат од откривање на својот идентитет, особено кај во помалите средини, во помалите градови. Дел изјавиле дека се плашат и од полицијата, а луѓе кои преживеале домашно насилство сметаат дека тоа треба да остане во кругот на семејството. Ова се тоа зборува и ја отсликува доволно ситуацијата како потврда на се што досега рековме. Има предрасуди меѓу луѓето, но се тврди дека има и во институциите, се тоа зборува за неодговорност во институциите. Дали овде двајца припадници на ЛГБТ и заедницата колку долго практично недели од моментот кога ќе можат фатени за рака да излезат на улица? До сегашната такса се покажувало дека најчесто тие луѓе се жртви на најмалку вербално насилство, а често пати завршувале и со физичко насилство, па да покажат мала близкост. Оно што го кажавте, 9% е поразителна бројка. Ваквата ситуација е делумно резултат на непостапувањето до сегашно на институциите. Ако дел од овие големи повреди на правата, нападите физички, групни врз ЛГБТ центарот, биле разрешени, заедницата ќе види во државата, во институциите, сојузник, поддршка и место каде што може да се обратат и да добијат заштита. За жал, овие индивидуални случаи кои ние ги документираме, еве, од оваа година Коалиција Маргини има околу 11 случаи каде што трансродови луѓе пријавиле насилство во полиција, половина од нив биле исмејувани. Полицијата не се занимава со суштината на пријавата, пронаоѓање на сторителот и прашање во насока на пронаоѓање и откривање. Туку се дозволува вознемирувачки, навредливи коментари и смејување во однос на изгледот, како е облечен, како се однесува и така натам. Така што овие луѓе повеќе нема да ви се вратат во полициска станица. Овие луѓе ќе ги втурнете уште повеќе на маргините и ќе ги исклучите целосно од системот на заштита и поддршка. Дали тоа ги тера луѓето и да се иселуваат од Македонија? Да, тоа е исто тренд кој што во последните неколку години е се присутен посебно кај трансродовите луѓе кои тука немаат можност ни за медицински интервенции во однос на медицинската транзиција, ни правно признавање на родот доколку го промениле полот во странство. Дополнително се изложени на насилство дома, насилство од средината, насилство од полицијата, од институциите каде се обраќаат за поддршка, така што овие луѓе не гледат никаков изглед и можност за подобрување на состојбата, па единствено решение е иселување од државата. Имате вие податоци за иселување и некакви лични примери, лични приказни, што ги натерало луѓе? Постојано сме во контакт со луѓе кои што веќе живеат надвор, кои што едноставно... Каква споредба прават? Живеат слободно. Можат да бидат тоа што се. Овој систем ви наложуваше да луѓето живеат во еден шаблон, дека не смеат да бидат различни, дека мора да бидат дел од мнозинството. Тоа беше политиката која што доведе до тоа да дури и активистите за човекови права станат ранлива група. Новинарите, сите слободномислечки граѓани. Во тој период многу луѓе, како што каже и Наташа, не само трансродови, геј луѓе, ја напуштија земјата и живеат во една сосема поинаква атмосфера. Кога мислиме слободно, не само ослободени од ризикот за напад физички, слободно и да бидат тоа да работат, и да работат, да придонесуваат, да се движат со своите близки, да се движат, да немаат никаков проблем. Тоа што статистиката која што ја кажавте, зборува за правната несигурност. Затоа и јас предходно реплицирав на портпаролот на МВР кога станува збор за заштитата на ЛГБТ и заедницата. Правната сигурност е она што ги прави припадниците на ЛГБТ и заедницата да не пријавуваат, да не си ги бараат своите права, едноставно зашто не веруваат дека некој може да им помогне. Неколку организации постојат кои што им помагаат. И тоа е се. Да се врати до вербата, треба да се случи нешто конкретно. Треба да се пронајдат сторителите на нападите. Дали само знаеме отприлика за колкав број зборуваме? За луѓе кои што напуштиле? За луѓе припадници на ЛГБТ заедница.
Па едно истражување од 2000-та година беше направено некоја проценка 9,7-8% од скупното население. Скупното население, тоа е од 2000-та година проценка некоја правена. Господин Ангеловски, ова е сериозна бројка која се чувствува незаштитена од полиција. Ќе дозволите да искоментирам. Поразителни се бројките секако. Но не беше недовербата во полицијата само од припадници на ЛГБТ заедницата. Не беше факт. Од целиот народ беше. Еве, јас не верувам во полицијата за тоа што истата таа полиција ви го кажа личниот пример дека кон мене така постапува. Предпоставувам треба дупло поголем напор сега се за да разбира. Се врати довербата кај сите групи. Се разбира, она што го правиме, еве и ова гостување тука и другите медиуми ги користиме, значи да го упатиме по раката дека промените се направени, дека сега граѓаните можат да и веруваат на полицијата и треба да имаат доверба во полицијата за тоа што полицијата е сервис на граѓаните. Полицијата е за вас, а не е полицијата тука за да ве малтретира. Истото важи и за припадниците на ЛГБТ, истото важи и за новинарите. Значи, ние се обидуваме, не можеме да кажеме дека се е сменето 100%, дека сега се е сјајно. Значи, премногу е мал временскиот интервал. Потребно ни е време, потребни ни се структурални промени во Министерството за се да почне да функционира. Но битно е дека постои волја, дека е почнат процесот и дека сега можам да го уверам дека слободно било кој припадник на ЛГБТ заедницата или било кој граѓанин може да дојде во полициска станица и да го пријави случајот и дека ќе биде постапено соодветно. Доколку некој полицајец, полициски службеник не постапи соодветно, постои оддел за внатрешна контрола, кој што веднаш ќе биде активиран и кој што тука нема дилеми дека ќе биде санкциониран, оно што не го почитува законот. Јас ви благодарам. Ви благодарам за учеството. Ја следевте дебатата маргините во Центар за заштитата на припадниците на ЛГБТ заедницата. Со мене во студиото беа господја Уранија Пировска од Хелсиншкиот комитет, господја Наташа Бушкова од коалицијата Маргини и господин Антони Ангеловски, портпаролот на Министерството за внатрешни работи. Ви благодарам за вниманието. До следна прилика.